Бадник, голем празник за православните христијани, но и еден од омилените денови во годината кај најмалите. Од врата на врата со коледарски песни дечињата ги разбудија верниците, навестувајќи го Христовото раѓање. Кажете ми, вие денеска од кога почнавте да коледарите? Ние денес почнувавме да коледариме од 10 до 7 час. Добро, и колку згради поминавте? Во колку? До сега пет згради. Две од осум спрата, три од по четири, од пет, од шест. Кажете ми, секоја година одите на Коледа, вака? Да, секоја година одиме. Така, и што најчесто ви даваат откако ќе им ја испеете песничката? Па најчесто ни даваат парички, благо, јаболчиња. Така, а вие што најмногу сакате да ви даваат? На што најмногу се радувате? Јас најмногу се радувам на овошјето. А откако ги наполнија торбичките, коледарчињата се упатија кон своите домови да им помогнат на родителите во подготовката на бадниковата трпеза. Екипата на Телевизија Нова го посети домот на Зага Наумовска, која, како и секоја друга домаќинка, ги правеше последните подготовки пред да го пречека семејството на вечера. Ние како празнуваме? Па еве, веќе гледате, со постна трпеза, постни јадења, за кои што еден дел ми се останати рецепти од баба, од мајка, сѐ уште, нели, мое нешто додадено. Трпезата изгледа навистина прекрасно, морам да признам. Колку време ви требаше за подготовка на сите овие специјалитети? Па еден дел минатата вечер, нешто што бараше така повеќе, срмичките, баклавата, нели, нешто што можеше минатата вечер, а утрово, откако си замина коледарчињата, тогаш лепчето, графчето, значи сѐ што остана. Иако трпезата на госпоѓата Зага изгледаше беспрекорно, сепак, според неа, убавината на овој празник е во можноста најближните да се соберат заедно на овој ден и заеднички да наздрават за здравје и среќа. Самиот ден како ден не го има значението преку храната, туку преку тоа дека семејството е на таа трпеза. Значи, посебно значење вечерва има што целото семејство е собрано и со љубов, со посебна топлина се празнува Христовото раѓање, нели, и спасението од него што ќе ни е дадено и дадено ни е. Бадник е еден од најважните денови за православните христијани, ден во кој се собира семејството на заедничка маса во празнична и хармонична атмосфера. На овој ден секој дом е црква. Токму затоа голем број на верници знаат да кажат: „Каде и да си, на Бадник дома да си.“ Фала ви на гостопримството. Ви благодарам и на вас што ми